Вистинска снежна бура на западот од земјава. Снегот не престанува да врне, градовите оковани во голема снежна покривка и ниски температури. Граѓаните се жалат дека снежните наноси надлежните не ги чистат на време. Доста критично утринава беше на неколку патни правци: Буково, Ѓавато, Струга, Ќафасен. Завеан од снег беше и автопатот Тетово, Гостивар. Револтирани возачи преку снимки од утринава апелираат државните претпријатија да излезат на терен во расчистување на патиштата оковани во снег. Во градовите во Западна Македонија снежната покривка се движи од 33 до 39 сантиметри. Снег не престанува да врне, а од Управата за хидрометеоролошки работи велат дека снежната покривка во текот на денот може да изнесува и 50 сантиметри. Сообраќајот се одвива по влажни, кашасти коловози. Најголема снежна покривка утринава измерена на Маврово 73 сантиметри и Попова Шапка 40, Крушево 39, Струга 35, па Охрид и Битола со 33 сантиметри. Од Центарот за управување со кризи велат и покрај обилните врнежи, досега нема отсечени села и состојбата е под контрола. Најпроблематично е расчистувањето на патните правци и површините во централните градски подрачја, меѓутоа тоа согласно оперативните програми се спроведува и до овој момент до Центарот за управување со кризи на 195 немаме посериозни забелешки или поплаки или јавувања за некакви потреби на граѓаните во врска со снежните врнежи. Покритично е во Битола, каде освен обилните врнежи од снег во текот на изминатите 24 часа, поради попуштање на температурите на сегашните -3 по вчерашните -15, пријавено е оштетување и пукање на околу 70 нови водомери. Од Битолски водовод велат дека водоснабдувањето во градот е нормално и тековно, но ги замолуваат граѓаните да ги заштитат своите водомери, затоа што со покачувањето на температурите се очекуваат нови дефекти. Низ битолските улици фрлени се околу 30 тони сол и околу 50 тони ризла, а ставена е во функција и целокупната механизација за чистење на коловозите. Во Охрид и Струга состојбата е под контрола, но снег има многу и по улиците и тротоарите. Од Комуналец велат, иако се чисти постојано, борбата со новите снежни наноси оди прилично тешко. 30 часа беспрестанно работиме со наизменични, значи, смени на вработените од паркови, од зеленило и од јавна хигиена, кои што ги работат пешачките патеки. А исто така и, значи, улиците се цело време со три возила со нож, се расчистува снегот и се посипуваат со пет епохи со сол и со ризла. Под голема снежна обвивка и речиси целосна блокада и регионалниот пат Струга-Дебар. Интензивно се постапува и во Дебрца на расчистување на патот до трите највисоко рицко-планински села Црвена вода, Турија и Мрамор, каде е најкритично.